Арач. Гацко поле, ти си лично кога глад во тебе нема, лут глад и лути неволици. Туку денес те стиснале јадно крвопийци и оружја светли, бојни коњи и чадори бели, железа и ред фалаќи грозни. Чумо ти е, оружјето чумо, чумо коњи и чадори бели, железа и ред фалаќи грозни. Смаил ага крвав арач збира и по Гацко и околу него. Среде поле тој чадори послал, па растурил арачлии лути, арачлии волци да ги кинат, та од глава по жолт алтан бара и од тланик по здебелен овен, а за ноќе редум нова мома. Откон исток арачлии јаздат, за опашки водат гола раја. Откон запад арачлии јаздат, за опашки водат гола раја. Јаздат ламји од југ и од север, за опашки водат гола раја. Страдна раја со врзани раце по јажето коњите ги следи. Мили Боже, што се криви тие? Дали дека болест Турци мори? Дали дека рѓа нив ги бие? Што се криви? Криви што се живи, немаат за Турците што требе. Жолто злато, беложитен лебец. Ете Смаил на коњ добар пред чадорот таму-ваму игра, та со џилит око бистро и десница храбра вежба. Ту ќе скокне повеќе од други, ту пред коњот ќе натфрли харба. Добар јунак да е човек таков. Но штом виде тој плен каков арачлии лути влечат, како молнија се спушти на сивецот добра коња, па во летот цал за обид, џилит лут во рака фаќа, в прва глава каурска го праќа. Туку и при јунак добар често раката ќе згреши. Така тогаш незгода се случи. В бег сивецот брз се сопна, низ воздухот сасна џилит леснокрил, но в нееднаков прелет. Место јагне темен волк ти удри и на Сафер, кој водеше робјак, око едно од глава му изби. Падна тоа на зелена трева, Турчинот пак темна крв го зали. Писна Турче како лута змија. Вивна Смаил како вивнат пламен. Срамота е за ваквиот јунак да собира без да збере арач, да џилитне без да згоди в целта, а камоли место раја Турци за ослепи, за подбив на сите. Вивна Смаил како вивнат пламен. Леле Боже, што ли ќе се прави? Виновни се каурските глави. Мујо, Хасо, Омер, Јашар, брзо, псета, коњи добри, заигравте в поле рамно, да се види како каур трча. Агата ко лут бик врикна. Брзи слуги брзо послушаа, заиграа добри коњи в поле. На коњите верни слуги седат, под слугите брзи коњи стојат. Зад коњите каурите трпнат. В мигот прв престасани се мислиш. Коњи вили од крилата раја. В мигот втор е неможно да сватиш кој од кого побрзо се носи. В мигот трет пак, коњите се губат, страдна раја да папсува зема. В четвртиот миг да пратиш поглед, страдна раја попаѓала долу, та ја влечат крилноноги коњи и по правта и по калта. Ко Хектора мртов покрај Троја, кога Троја победена беше. Смаил стои. Сите Турци стојат, та со таа глетка жална очите ги ситат гневни. Сета жед во крвта што ја таат, в крвта, в јадот каурски ја гаснат. Каков кикот пак ги плисна кога рајата ко пцета врз црната земја висна. Таков кикот низ пеколот јачи кога в маки грешникот се мачи. Не папсува Турчин проклет. Папсаа сал добри коњи што со брана, живи тела влечејќи ја в рамно поле, папсале, та постанале. Тогаш Смаил: Море слуги, мртва раја не ни носи арач, туку дајте да ги повратиме, треба од нив арач да се збере. Лоши слуги на стопанин полош фрлија од раце тројни канџи, одскокнаа од брзите коњи, на смртвена раја чинат јуриш да ја вратат повторно во живот. Немилиот врвот камшик повелан од вешта рака, по бесчувствен воздух пишти и со забец троен, глува маченичка кожа гризе и крвави прави рани. Или пак со десна рака по телата црни, сини змии грозни шара чиниш, дури робот здив последен губи. Ајде, Радо, покрени се, дигнете се, пци христијански! Турски пцости полето го полнат. Кој е појак, премалено под ударот збира душа, а врз ломни нозе става крепи. Кој е послаб, ко сом вечен, клети зборови да слуша, остенот пак немил, молкум излезена враќа душа, да се влечат на четири нозе, по зелено поле ползат. Плачен доказ дека не е само трубата на судот страшен таа што од гробот мртовци ќе крене. Камшик троен исто прави ене. Кај што добре в крв е сета до чадорот раја жална, бесен ага, ала кална. Арач, Рајо, арач, црка, арач, или уште ќе ве бркам. На птиците им дал Господ небо, тивки длапки и барани гнезда, морска шир на рибите и вода, стаклен стан, во него да се шират, на лишките ливади и гори, ладни спили и зелени лаки. Страдна Рајо, тебе, ниту корка лебед сув со солзи да го топиш. Туку велат, ти дал Господ добра, но стрвникот Турчин се ти собрал. Арач, арач! Но од кај ли арач? Злато кај при тој што стреа нема, мирна стреа да засолни глава? Злато кај при тој што ниви нема, да со потта своја турски топи? Злато кај при тој што стока нема, туку туѓа по ридијата гони? Злато кај при тој што руба нема? Злато кај при тој што лебец нема? Глад, голота, стопанине. Та почекај пет-шест дена, дури баран арач испросиме. Арач, арач, Рајо, треба! Лебец, лебец, стопанине, не сме вишле дамна лебец. Чекај, крсје, дур од сводот ноќта тивка не се спушти, печено ќе има место лебец. А до тогаш, бидејќи се боси, потков за нив пцета да ги гребат. Смаил рече и в чадор се свлече. Вешти слуѓи Раја гнетат, најлош меѓу нив е Сафер, едноок, тој над нив скока, па со радост в душа што се фаќа, за окото изгубено враќа. Ту фалаката ќе скрцне, ту Сафер ќе рикне диво: „Арач, арач, Рајо, треба!“ Ту поплака ќе се слушне: „Лебец, лебец, стопанине, не сме вишле дамна лебец.“ Чекај, крсје, дур од сводот ноќта тивка не се спушти, печено ќе има место лебец, збор проклетникот им враќа. Но кој верно ќе ги каже сите нивни болки тешки, кој в срце ќе ги слушне сите тие жалби жешки? Примрак падна денот штом си ојде, а по него ноќта тивка дојде. Небото се посипа со ѕвезди. Сал што запад в темнина се зави, месец штрбнат на сводот пак се јави, тажна свеќа на тажната сцена. Среде поле мирно, пуста стародревна липа расне, чадори се покрај неа. Среде нив е најличниот, најличниот, највишниот од Смаила. Ги надкрилил сите како лебед птица бела, птици бели галабици. Се белеат чадорите бели на стивната месечина, како гробја големи под снегот, покрај кои во ниедна доба злите сеништа се вртат и го плашат минувачот ноќен, или пак во ушите му ползат лавски рикот и лаеж на пцета и со писоци од страдници го глушат. Таткови се гробја чиниш, словински се, чие име славно беше надалеку. Турчинот од нив се страши, среде бел ден ко сред глува доба, та се ака посрамен и мисли со што, кому, на кој, како да заплаши деца плачни, за да не ги плачат своите маќи на трагите од поарна среќа. Ти се чини како лав да рика, ти се чини божем куче лае, а ти слушаш маченик кај вика, слушаш пискот, воздив час што трае, слушаш ѕвекот на железни пранѓи, потем повик со горчина преполн. Чуј ме, братко, сништа ли се тоа? Почуј ѕвекот. Сон ли е тој ѕвекот? Почуј, почуј. Не се тоа сништа, зашто гледам болка кај те мачи. Што? Ти плачеш? Ах, сон не е, значи. Сон да беше, немаше да пиштам. Пред чадорот оган гори, Турци покрај него минат. Некој клава во огнот храна нова, некој дува мешина со уста, да го спотне, посилно да пламти. Кој со свити нозе чучнал покрај него и на ражен бавно врти згоен овен. Овенот на жар се пече, него пламен жив го лиже, та ја светли потта росна што под чалмите на Турците се ниже. Кога сети од вртење замор, Турчинот од ражен овен симна. Навалија на синија пуста, овенот го сечеа со ками. Наседнаа крај ставена софра гладни Турци како гладни волци, та плен стрвно почнаа да парчат. Прв од сите Смаил ага начна, втор Ебаук, потем сите Турци, редом како планинските волци. Загнетоа и симити бели, а за секој ракија во крондил та се крепат со симити месо, лутицата го залева бесот. Кога Смаил го прифтевна гладот, тој на сите бесот им го скорна, вивна како пламен да е вивнат. Срамота е за ваквиот јунак да собира без да збере арач, да джилитне без да згоди в целта, а камоли место раја Турци да ослепи, заподбив на сите. Вивна Смаил како вивнат пламен, збор им збори. Слуги, ене месо. На рајава голи коски дајте и печено пригответе вие. Штом ве викнам, готово да биде. Рикна Смаил, под чадорот влезе. Верни слуги на вечера врват, на вечера веселба да зготват. Сува слама и јажиња тврди за да кадат непослушна раја. Нозе горе, а со глави долу обесени на липова вејка. Ќе и кадат, злато ќе и вадат. Кутра раја што ни лебец нема, беспомошна, безутешна, бедна. Тврда земјата е, небото височина. Со плач срце грозни згоди гледа, со плач срце, но со суви очи. Слугите штом згоди приготвија, не можат ни часок да се стрпнат, најнестрплив меѓу нив е Сафер, исчекува агата да викне: „Азар, момци, со крстот од липа качете го на липови вејки!“ Уште Смаил под чадорот седи, крај него е дволичниот Баук и Мустафа, верниот му писар, и неколку други главни Турци. Во чадорот наоколу сегде послани се најубави стази и душици врзни в меќи раскошно се шират. Канат на разблуди тело крепко, на разблуди и на тивки сништа. А во ќошот крај малечок оган прштат скоро подкастрени вејки. Чрчорат и песна мила пеат, низ плач пеат и низ песна плачат. А на среде дрвено е стебло, покрај него наоколу гордо чадорот се шири. Оружјето виси луто, смртни цевки и железо круто. Дамаски и пали има криви, стотина неверници што секле. Јастагани осум тука висат, ножевите да ги броиш немој. Долга пушка позлатена чудно често тука може да се види. Пиштолите број не им се знае. Што е она допрано крај топуз? Право чудо, чудо невидено. Кротко јагне покрај волкот темен, тенка змија покрај ала лута. Гус ли гледаш? Не плаши се, братко, да не бидат сплескани од топуз, да ги стори жиците во пранѓи, гудалото во крив лак и стрели, а коњчето во мегданско коњче. Не се плашат словенските вили штестоперец во гроб да ги свие, зашто знаат, тој каде што не е, нема песна словенска да зрее. А во дворот сводот чуден с црна мрачност лице покри. Па да видиш зад облаци сноп ралици, ѕвезди дробни над чадорот би стрепнеле бели. Месецот пак рогач би те гледал откај запад, пред сјајните ѕвезди како угич стадо кога води. Ноќта вон е слепа, глува. Нигде глас и само сипе роса ситна, сводот чиниш плаче. Густ е мракот, темнината густа паднала врз рамнини и гори. Прст пред очи веќе не се гледа, а камоли врвица пред себе. Тешко на тој сега пат што зема в ноќта црна под нозете свои, а да ноќи нигде страдник нема. По неботов јасна ветро и од онаму гневни молњи со небесен оган трештат. Ќе ти блеснат смртни очи и ќе се згуснат како преѓе, мрак врз видот ќе ти свлечат. А зад нив пак грмежи ќе ечат, кај што првин оддалеку татнив гора громлив јадер, страшен урнебес сѐ поблиску ечи. Стои татнежот на сводот и рамнината. Стои екот на брегот и планината. Сѐ се чини град ќе падне тежок. Тешко на тој сега пат што зема в ноќта црна под нозете свои, а да ноќи нигде страдник нема. Ако грб пак на ветрот му свртиш и штом молсне од облаци оган, да заковаш бистра црнка, да гледаш в рамнина низ ветрот, ќе здогледаш луѓе, врват дружно, да сѐ поблиску во ноќта им е нужно. Молскавица патот им го сочи, сега им го граба ноќта мрачна, туку тие својот чекор лесен в мрачно поле сѐ напред го носат и не еднаш своите очи кон чадорите ги взираат. Црна ноќ е, темна ноќ е вон, тие страдни копнеат по сон. Пак замолска пламен вишен, дружината ноќта сѐ се зближи, може веќе да се види кој ја води, кој со неа оди. Треба да е главешија еден, а друг јатак, опитен и верен, кој што свикнат в поле, в гора придружува в мракот дружба. Ѕирни, братко, како лесно врви, в несметен воздух чиниш плива. Чиниш нешто сѐ напред го влече, додека тој така вјаса, 200 нозе покрај него газат. Ноќта црна може страв му влеа, та е склон да најдет негде стреа. Молњата што најпрвин стрешта зад чадори дружбата ја виде. Наредена во редови седум, од три страни поголема да е. Така стои таа чета ноќна како тресок ненадеен или како врела лава што од ридје огнени се спушта в долините, да гори и брие, кај што без грижа дали некој спие. Стои така, наслушнува гласој, за да сети кај стопанот спие. Туку друг глас слушен не е, освен тој на Сефер кој се смее на маќите утрешни на робот. Под чадорот Смаил седи, тутунот со кафе тој го мени, кафето со мисли и грозни. Под чалмата чело ведро намрштил со брчки темни, под нив око јунаково ко со пламен од облаци стемнел, та во молк се смолчал. Мисли Смаил најсекакви мисли. Капчет ломен и за моми спомен, ловци морни и соколи бодри, злато торби и крвави борби, редот колци, млади црногорци, џилит лит и остри копја свити. И пак вивна како пламен вивнат. Срамота е за таквиот јунак да собира, а да не збере арач, да џилитне, а во цел да не е, а камоли место раја, Турци да ослепи, за подбив на сите. Вивна Смаил како вивнат пламен. Таму каде гласни гусли виде на стожерот како висат, стивна малку бесот крвен, крвта горка сладост најде низ волшебен склад од звуци, та на крвта жет што беше преге, на песната сега жет и стана. Толку сласт од песната се лее. Агата на баука му вели: „Ој, бауче мој, војводо вреден, ми те фалат да си јунак добар, ако удрат глувци од планина, кажи ми ти колку глувци можеш, јуначиште, сам со нож да затреш?“ „Дај шестмина, мој стопану добар.“ „Раѓо, кучко, еј, војводо баук, мислев дека подобар си јунак. Да удреше 20 горјани, турска вера да ми е на помош, сам главите ним ќе им ги сечев. Туку сега загрежен сум малку, луле чадам, превртувам мисли дека ноќва темна не ми даде со рисјани забава да праиме. Жи ми вера, ти си певец добар, а јас желен за гусли и песни. Ајде, запеј желбава да мине.“ Баук стана, сметна гусли и пак простум со подвити нозе на старото место седна и пред себе тогаш допра на мек душек жици гласни. Гудалото почна да го влече ваму-таму по опашот коњски. Па штом сите ги натегна струни на години за да родат песна, лукав баук вака песна начна: „Мили Боже, преголемо чудо, каков беше силен Ризван ага, и на сабја, и на копје вито, и на пушка, и на остра кама, и на рака, и на добра коња. Слегол Ризван во Косово поле за да збира царски арач, така тој од глава по жолт алтан бара од огниште еден дебел овен, а за ноќта редум нова мома. Збира така Ризван царски арач, тврда раја и дава и крие. Кај што бара жолт алтан од глава, таму често ни мангар да најдеш. Кај од тланик дебел овен бара, му даваат ребра да му види. Кај што бара за ноќе тој мома, таму ниту дури баба нема. Апси Ризван тврдоглава рајата низ полево наниз ја реди, потем зема со коњ да ја рипа. Десетмина отпрвин тој рипна, а потоа други десетина. Третите, штом зема да ги рипа, бесен белец се разигра бесно, па штом скокна, попрагот му пукна, силен ага на трева се најде. Не требаше ни многу да мине, летна шепот од уста до уста низ Косово поле лично ширно, подалеку се повеќе расне подбивот за таа смешна случка. Дур не викна од гуслите песна по Косово слепци што ја пеат: „Раѓа беше силен Ризван ага.“ Уште дури таа кобна песна се лееше в баукови усти, тој што поглед во агата вкова, а не в баук, тој можеше лесно да му сретне јадови на лице, болки, срдби, гневење и бес и стотина различити маки, горделив за тоа дека в срце секој повеј на срам и на подвив гнездо рие во крвави нокти. Крвав пламен најнапред му бликна в срце гневно против сета раја. Против она ристјанско нопцето, кое дури ниту вредно не е покрај Турчин сонце да го грее. Пранѓи, отров, нож и јаже, пала, оган, колец грозен, масло врело и сто маки тој смислува за час само да исплакне на смев горчлив траг, да зачува спомен чист и име, чисто име в струнен гласеж благ. Облак црн врз веѓе му паѓа. Пламтат очи чиниш оган жив се. Црвен пламен образ нем му лиже. В страшен бес и ноздрите се шират, а на уста под белата пена грозен адски израз му се запра, божем вели: „Рајо клета, ѓини, сало од песна да се вардиш чини.“ Кога баук песната ја сврши, в еден замав, божем молња низ мозок му молсна бргу. Рајата на срамот сведок не е. Таа нема ни очи ни уста. Би и по неа, би и Турци често, сал за спомен вреден чувај место. Но при тоа мисла страшна длабоко во срце Смаил топи. Лицето го кроти, теши, блажи. Но по него сепак ќе се сети гневен пламен, сака мирен надвор да се јави, а цел стресен трпне. Најпосле, штом своите скришни маки не успеа Смаил да ги скрие, стана, викна гневно: „Азар, момци, азар, крстот азар, ножој лути, пали, оган, колци, масло врело. Пеколните сили да ве водат. Јас сум јунак, песните ќе кажат, сите в жртва таа цел ќе одат.“ Зборот него ни дозборе, а в дворот пушка грмна, и на Сафер, кој што веднаш зготвен на глас агин скокна и другото око му го сипа. Та денес што требаше да чине над рајата џилитка нарачна, смртно зрно сега баш го начна. „Неверници!“ сегде глас се носи. Од четата дел сал тогаш в чадорите започна да пука. „Неверници!“ Турците се гласат. „Коњот, коњот!“ грми Смаил. Другиот дел тогаш грувна: „Неверници, бргу пушки, ками!“ „Коњот, коњот, Хасо, коњот!“ Пушки пука и третата група. Веќе Хасо, верно куче, на агата коњот му го води. Седна Смаил ага, туку тогаш од облакот ровја блесна и врел куршум на земја го плесна. Мрачна ноќе, кој го кутна? Дали Мирко, кој што близу пушка пали? В ноќта црна, без телото летна, душа храбра, гола, неприветна. Падна Смаил. Турците се борат. Не ти дава мракот да се чудиш колку тука јунаштва се творат. В мракот ништо не можеш да видиш. Па штом молсне од небото оган, ел од пушка другачката верна, често Рисјанин и Турчин на досег од ножот ќе се најдат, кај што мислиш куршуми ќе зајдат. Па се грнат со железни раце, па се љубат со железни клуној, крст и пророк подеднакво сечат, омрази преголеми си печат. В рубата на ноќта црна, смртта зла по поле крвој полни, в плахи молњи очите и светат, а низ кости студен ветер дува. Со глас громок грозно подвикнува, сега леле, сега медет, медет, сега помош, о Исусе преблаг, воздивнува, пишти, цивка, овка, редум грабчи рисјани и турци, па со рака им врзува очи. Тука падна писарот на Смаил, Мујо, Хасо, Омер, Јашар Срдит и 30 други лути Турци. Баука го спаси ноќта темна и другите што се извлекоа. Но кај таму крај агата лежи, та врз мртвец мртов гневно теши. Новица е. Хасан врл го уби кога овој среде нив се свлече, а ѓината глава да ја сече. Од севките градот смртен стивна. Град од сводот врз земјата бие. Под чадори сета, чета ноќна влезе, страшна ноќ е, ноќ в крв сета. На четата блаза што и појде под долг премор до конак да дојде.